Блокадата на граничниот премин Евзони продолжува. Грчките земјоделци не попуштаат, македонските фирми штети трпаат. Целиот сообраќај, патничкиот и товарниот, е пренасочен кон Дојран и Меджитлија. Денеска на Дојран повторно гужва за влез во земјава. Колони товарни возила чекаат за влез и транзит низ Македонија. Превозниците бараат реакции од македонските национални институции, но и од Европската Унија. Треба да се реагира, ама кој ги слуша? Ние страдаме, тие си тераат нивна политика. Чекали смо 24 сата. Чекавме 24 часа, а колоната е околу 5 километри. Ова е навистина катастрофа. Треба Европската Унија да реагира, но ништо. Еве, Евзони веќе со денови не работи. Па ништо, значи ништо, у колону сви. А Македонија ќути, ништо не зборува, само гледаат вести таму, новини. Треба да се превземат Партија, ние мерки од 7 сме били у болница, значи од 7 до сега, еве колку е часот, гледај, чекаме таму кај трактористите. Блокадата на Евзони влегува во третата недела и засега нема најави за отстранување на земјоделската механизација која се наоѓа на 200 метри од преминот на автопатот кон Солун. Транспортерите и превозниците бараат од македонските надлежни институции да реагираат, оти се кочи навремената испорака на стока, а се зголемуваат и транспортните трошоци.